Македонија и Јапонија ќе разменуваат уметници и заедно ќе организираат фестивали и работилници од областа на културата. Двете држави потпишаа меморандум за соработка по повод 30 годишнината од билатералните односи меѓу државите. Еден сеопфатен документ на кој што работевме оприлика околу една година да го согласиме текстот, за да можеме нели да направиме една рамка во која што би можеле во иднина да проектираме многу проекти кои би донеле нели културна плодна соработка помеѓу двете земји. Синоќа ќе се одржа концерт во Македонскиот народен театар, на кој присуствуваа претседателката на Македонија Гордана Селјановска-Дапкова, како и повеќе министри. На настанот присуствуваа и комесарот за културни врски на Јапонија Шуничи Токура, како и амбасадорот на Јапонија во Македонија Оцука Казуја. На концертот џез оркестрот изведе композиции инспирирани од македонското изворно творештво, како и авторска композиција на гостинот Нобуо Ватанабе од Јапонија.